Укинувањето на визната либерализација е нова закана за земјите од Западниот Балкан. Што ако се усвои новиот механизам за суспензија на безвизниот режим? Бранот на азилантот од земјава повторно расте. За проблемите и предизвиците на земјава и регионот во обидите да се задржи безвизниот режим, Еврозумот во Европскиот парламент. Гледајте на ТВ24 Вести, четврток во 19.